Почитувани представници на медиумите, следуваат изјавите на заменичката на председателот на владата и министерка за одбрана Радмила Шекеринска и гостинот командант на Врховната команда на НАТО и командант на Американските сили за Европа. Добар ден на сите. Се надевам дека издржите и на топлото време. Сакам да се заблагодарам на сите припадници на АРМ за денешните презентирани вежби и да ви се заблагодарам и вас на интересот со кој што ја следите посетата. Почитуван генерале Скапароти, почитувани медиуми, навистина ми е привилегија и задоволство што денеска во посета на Република Македонија престојува првиот човек на Врховната команда на НАТО во Европа и воедно командант на Американските сили во Европа, генералот Кортис Скапароти. Ова покажува, ова посета, нашата денешна соработка, покажува колку работите во Македонија се менуваат. По 11 јули, кога ја добивме поканата за почеток на пристапните разговори во НАТО. Само 2 недели по добивање на НАТО поканата, на 26 јули, тим на Алијансата ја посети Македонија со цел да се утврдат насоките за пристапните разговори за членство. 5 дена подоцна, на 1 август, Северноатлантскиот совет во Брисел и формално го усвои планот за спроведување на пристапните разговори со Македонија. Денеска сме домаќини на првиот воен представник на НАТО во Европа, генералот Скапароти, кој за прв пат престојува во Македонија. Оваа засилена динамика ја манифестира чврстата решеност Македонија во еден брз и интензивен процес да стане 30-та членка на НАТО. Она што е многу важно во овој момент е оваа 2,5 децениска определба на граѓаните на Република Македонија за членство во НАТО да ја потврдиме и да ја обезбедиме. И како влада, како Министерство за одбрана правиме се да обезбедиме непречено одвивање на овој процес и успешен резултат. Еден од тие клучни чекори ќе биде референдумот на 30 септември. На референдумот очекуваме граѓаните да го препознаат својот интерес, интересот на Република Македонија, интересот на државата и идните генерации и да гласаат позитивно. Изборот е јасен. Иднина или изолација. Членство во НАТО и Европската Унија или уште една изгубена деценија. Република Македонија вложи многу во своето членство во НАТО и почеток на преговори со Европската Унија. Членството на Македонија во НАТО на домашен план носи безбедност, стабилност, сигурност на граѓаните и државата, ги охрабрува домашните и странските инвеститори, ќе ја забрза трговијата, ќе ги намали каматните стапки и ќе донесе повеќе и подобро платени работни места. Тоа е влогот кој што го имаме во 2018 година. И тоа е шансата која ја обезбедуваме на Република Македонија и која убедена сум нашата држава ќе ја искористи. Дозволете ми да му заблагодарам на генералот Скапароти за отвореноста и пријателскиот пристап, големата подготвеност да ни ја дадат сета потребна поддршка за овие финални чекори, да бидат брзи, квалитетни и успешни. Македонија е сигурен партнер и сојузник кој ќе продолжи да придонесува преку учество во меѓународни мировни мисии. Како идна членка на НАТО, од почетокот на оваа година го зголемивме македонскиот контингент во мисијата одлучна поддршка за 20%. До крајот на годината испраќаме поддршка за изборите во Авганистан, но и дополнително зголемување на нашите трупи. Исклучително сум задоволна што на дел од македонскиот контингент му е доверена исклучително одговорна задача – заштита на командата на мисијата во Кабул. На домашен план, како Министерство за одбрана, се сконцентриравме на она што Македонија може да го направи подобро. Затоа во рекорден рок го донесовме новиот стратешки одбранбен преглед, ја зголемивме и платата и условите во кои што работат припадниците на АРМ, но и обезбедивме план како издвојувањето за одбраната секоја година да се зголемува до целта од 2% од бруто домашниот приход.
Генерале Скапароти, уште еднаш ви благодарам за вашата поддршка, за сите ваши предлози како да бидеме поефикасни, подобри и поорганизирани, ќе ги искористиме, како што ги користевме и во минатото. Со вашата посета, уште еднаш покажавте дека и НАТО алијансата, но и нашиот стратешки партнер, Соединетите Американски држави, сакаат да ја видат Македонија успешна и интегрирана. Од името на владата на Република Македонија, од името на Министерството за одбрана, ви благодарам за оваа постојана, јасна и недвосмислена поддршка. Благодарам. Благодарам министерке, господин генерал, повелете. Minister, thank you very much. It's an honor to be here. And good afternoon. It's an honor to be here today, a nation with a rich history that shares NATO's interests for security in Europe. We've just had some very productive discussions, and NATO appreciates Skopje's key role in promoting peace and stability in this challenging region. Добар ден, ми представува чест што сум тука денес во земја со богата историја која ги споделува интересите на НАТО за безбедност во Европа. Имавме доста продуктивни разговори, а денес и НАТО ја цени клучната улога на Скопје во промовирање на мирот и стабилноста во овој регион полн со предизвици. And Minister, I want to note your troops, their clear training and discipline that they display, and also note that they are using NATO standards, NATO procedures. It's noted. And I applaud what they demonstrated today. И министер ќе би сакала да ги похвалам вашите трупи. Навистина е импресивно тоа што ги користат НАТО стандардите, НАТО процедурите и тоа што денес повидовме навистина беше значајно. The Alliance also values Skopje's contributions to NATO's operations in Afghanistan. Your armed forces deployed troops in support of NATO-led International Security Assistance Force in Afghanistan from 2002 to 2014. Алијансата високо го вреднува придонесот на Скопје во операциите на НАТО во Афганистан. Вашите вооружени сили распоредуваат трупи во поддршка на меѓународните сили за безбедност во Афганистан ИСАФ од 2002 година до 2014 година. And today your troops are supporting the NATO-led Resolute Support Mission, whose mandate is to train, advise, and assist the Afghan security forces. I actually look forward to meeting some of those military members, personally thanking them for their selfless service and their commitment a little later today. Денес вашите трупи ја поддржуваат мисијата одлучна поддршка во Афганистан предводена од НАТО, чиј мандат е да ги обучува, советува и поддржува афганистанските безбедносни сили. Со нетрпение очекувам да се сретнам со дел од тие припадници во текот на денот и лично да им се заблагодарам за нивната ежедневна заложба. Skopje's willingness to take a leadership role in the Western Balkans is demonstrated by their participation in many regional initiatives to enhance cooperation and security. All this makes the Euro-Atlantic area safer and more secure. Подготвеноста на Скопје да преземе лидерска улога во Западен Балкан и се покажува преку учеството во многу регионални иницијативи за продолжување на соработката и безбедност. Се тоа ја прави Евроатлантската зона побезбедна и посигурна. Through its long partnership with NATO, your nation has already achieved significant progress in defense-related reforms and military interoperability with allies. Acknowledging the historic alliance invitation to begin accession talks to join NATO, we recognize that challenges remain and there's much work ahead. We look forward to providing our practical support to your military authorities in the accession process. Преку вашето долгогодишно партнерство со НАТО, вашата земја веќе постигна значителен напредок во одбранените реформи и воената интероперативност со сојузниците. Препознавајќи историската покана на сојузниците за почеток на пристапните разговори со НАТО, препознаваме и уважуваме дека предизвиците остануваат пред вас, но престои и многу работа. Во исто време со нетрпение очекуваме да дадеме практична поддршка на вашите воени авторитети во процесот на пристапување. We are confident that addressing these challenges and a successful accession to the alliance will be met with significant benefits to you, just as the minister outlined. Countries that have joined the alliance have been able to strengthen their democracy, boost their security, and make the lives of their citizens safer. Убедени сме дека адресирањето на овие предизвици и успешното пристапување во алијансата ќе имат исклучителна полза за вас, како што каже министерката, и земјите кои се приклучиле во алијансата успеале да ја зајакнат својата демократија, да ја унапредат безбедноста и да го направат животот на нивните граѓани посигурен. In closing, I would like to thank Skopje and its people for their contributions in our shared security.
Your nation is building a bright future and is making progress. NATO shares your commitment to democracy, rule of law, as well as security and stability in the region. Your continued support is important not just for the Western Balkans, but for the whole of Europe. Thank you very much, and I look forward to your session as the 30th nation in NATO in the future. За крај би сакал да се заблагодарам на Скопје и на граѓаните за нивниот придонес во споделената безбедност. Вашата земја гради светла идлина и напредува. НАТО ја споделува вашата посветеност на демократијата, владењето на правото, како и безбедноста и стабилноста во регионот. Вашата континуирана поддршка е важна не само за Западен Балкан, туку и за цела Европа. На крај би сакал да ви се заблагодарам и би сакал да кажам дека со нетрпение очекувам да станете 30-та членка на НАТО. Thank you. Thank you very much. It's great. Ако може да говорите. Благодарам, господине генерал. Почитувани представници на медиумите, со завршуваат изјавата на министерката Шекеринска.